Општина Куманово ги поддржувала и ќе продолжи да ги поддржува занаетчиите. Во оваа прилика сакам да истакнам голема благодарност на регионалната занаетчиска комора, сите занаетчии во општина Куманово, во североисточниот плански регион, на Фондацијата за развој на мали и средни претпријатија во градот. Како што знаете, дававме финансиска помош и ќе продолжиме да ја даваме, можеби таа е символична, но многу значи. Со ова денеска отварањето на првата сувенирница во градот ќе се заштити и традицијата и културата, но и граѓаните на општина Куманово и сите гости во Куманово ќе имаат каде да купат автентичен производ и сувенир во нашиот град и со тоа и нашата култура и традиција да се шири пошироко од овие простори. Дефинитивно, ние како локална самоуправа планираме да отвориме и дискусија во рамки на ЗЕЛС, каде што би поразговарале во делот на измени на законските нормативи во државата, каде би можеле да дадеме поголемо значење на занаетчиите генерално во нашата држава, бидејќи сметаме дека тие се основната нишка и развој на стопанството во државата. Современата индустријализација води во друга насока, но сепак без занаетчиството не би постоела истата. И уште еднаш посакувам среќа и успех токму на оваа локација, Занаетчиски дом Куманово, значи, регионалната занаетчиска комора, нашите занаетчии во Куманово ќе добијат една нова сувенирница таму кај што им е место, бидејќи овој објект кај што сме ние денеска, иако е сопственост на општина Куманово, е изграден по иницијатива и со финансиска поддршка на занаетчиите за нашата општина.